случувањето во Кумаво се исто така терористички акт, како кој што го гледаме во Париз. Секако помалове, таму загинаа 8 припадници на безбедносните сили на Македонија и 10 терористи. Беа уапсени повеќе од 30 терористи, беа повредени повеќе од 40 полицајци. Што се случи? Еден дел од тие луѓе кои што влегоа во центарот на Куманово, вториот по големи на град во Македонија, се луѓе повратници од Сирија. Луѓе кои што се бореле таму, како што најверојатно се исто така повратници тие луѓе што направија терористички акти во Париз.